Добре дојдовте во темата на неделата. Овој пат говориме за опасностите по новинарската професија, особено кога новинарите работат на теми поврзани со организиран криминал и корупција. Убиството на познатата новинарка и блогерка Дафне Каруана Галиција ја потресе Малта, како и меѓународната заедница. Но според познавачите, тоа не беше изненадување. 53-годишната Галиција беше жесток борец против корумпираните политичари во незината земја. Таа дури го принуди премиерот да излезе на предвремени избори. Атмосфера полна со неверување и сомнеж завладеа на Малта откако деновиве Дафне Каруана Галиција, која на незиниот блог пишуваше за корупцијата во малтешките политички кругови, загина во експлозија на бомба поставена под незиниот автомобил неколку минути откако излегла од дома. За неа вела дека била контрадикторна фигура во оваа островска земја со популација од околу 400.000 луѓе и која е најмалата членка на Европската унија. Убиството на Каруана Галиција ја потресе Малта, но не беше изненадување, бидејќи се бореше против корумпираните политичари, вели незината пријателка Петра Каруана Дингли. But I think she did it not because she was seeking fame for herself, but because she really believed in what she was doing. Така не мисли членот на владеачката лабористичка партија, новинарот Глен Бедингфилд, кој вели дека Галиција во почетокот била посветена на борбата против корупцијата, но ти потоа се свртела кон озборување и напади врз политичарите и нивните семејства. When she shifted online, she went not just attacking our policies, but she used to go into the gossip. And she became also a gossip columnist, and gossip sells. So she was widely read. Министерот за енергетика, шефот на кабинетот на премиерот Джозеф Мускат, па и неговата сопруга, беа посочени токму од Каруана Галиција дека имале офшор сметки откриени во рамките на скандалот околу панамските документи. Премиерот Мускат, кој има покренато неколку судски постапки против неа, го осуди незиното убиство и вети дека ќе ги открие одговорните. But this is for us not simply a murder of a journalist, it's an attack on what we stand for as a society. Мускат, кој лесно победи во јуни откако побара предвремени избори по обвинувањата на Каруана Галиција за корупција, рече дека нема да се повлече, но призна дека убиството ја наруши репутацијата на земјата. Форензички тимови со денови го истражуваа местото на злосторството со оглед на тоа што автомобилот и делови од телото на Галиција поради силната експлозија биле разнесени на широк простор. Во меѓувреме, кај граѓаните на Малта расте чувството на немир од ваквите, како што велат, појави неприфатливи во една демократска земја. Во Македонија нема толку драстични примери на ликвидација на новинари, но примери на претепување, затворање, притисоци и закани има. Од друга страна, дури и кога низ истражувачко новинарство ќе се откријат некакви криминални или коруптивни активности на функционери, никој не сноси одговорност, барем досега. Не брзи, ниту драстични, туку побавни промени пред се во погледите на граѓаните кон моќниците, предизвикаа новинарските истражувачки приказни годините нанасат, сметаат истражувачките новинари. Сашка Цветковска е новинарка која со години работи истражувачки теми, а за своите текстови има добиено неколку награди. Лично најдраги се истражувањето за медиумската собственост и за злоупотребите и имотот на поранишниот шеф на управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков. Обимниот текст, работен со колеги од Прага, насловен како Шпионот земјопоседник, беше објавен во 2014 година, кога се уште шеф на тајната полиција беше Мијалков. Тој оставка од функцијата си поднесе една година подоцна, иако не ја образложи причината, во јавноста преовладуваше мислењето дека таа беше директна последица на настаните во Кумановско диво населје, каде што загинаа 8 полицајци. За почеток се скрши мразот, почна да се зборува за луѓето кои беа синоним за страв, за бесконечна моќ, и тогаш и беа и првите сигнали дека таа моќ и не е така бесконечна, дека сепак има луѓе кои ќе проговорат и има луѓе кои ќе слушнат. Моментот кога ќе ги слушате таксистите, пазарџиите, соседите, пријателите, колегите,
кои може би не знаат дека вие сте ги работеле тие приказни, зборуваат за Белиза, зборуваат за офшори, зборуваат за многу работи, тоа е импактот. Незиниот колега Владо Апостолов, кој заедно со неа и со други новинари работеа на базата на протоци за медиумската собственост, прави споредба со влијанието што го предизвикали истражувачките приказни во други земји, каде што министри веднаш си имаат поднесувано оставки. Свесен сум кај работа, ама тука не е Шведска, вели Апостолов, додавајќи дека е среќен што немал поголеми притисоци. Имаше јавни етикетирања и слични работи, но закани по живот не, нагласува тој. Тоа било јавно шиканирање повеќе и јас лично не, тоа повеќе моите колеги го доживеле, јас сум имал некоја среќа. Дел од нив дури биле прислушкувани. Не знам колку знаете. Дента кога јас и моите две колешки Сашка Цветковска и Мирја Јорданска ги објавивме Медиапедија, онаа мапа на медиуми, наредниот ден тие биле ставени на апарати за прислушкување. Нивните телефони. Тоа јасно кажува све. И двајцата како пречка во нимата досегашна работа ја посочуваат затвореноста на институциите, но нагласуваат и дека современите интернет алатки за пребарување на информации се од полза на истражувачките новинари. Тоа беше се во ова издание на темата на неделата. Оваа, но и другите наши содржини можете да ги следите и на социјалните мрежи, како и на YouTube. До гледање.